Второто полугодие за учениците почнува на време на 20 овој месец, најави денеска од Штип министерката за образование и наука Весна Јаневска. Продолжеток на зимскиот распуст ќе нема. Сите училишта ќе почнат навремено со новата училишна година, затоа што вчера веќе имавме од Министерството за здравство и од Институтот за јавно здравје дека нема да има пречки за почеток на новата учебна година. Јаневска апелира до родителите да не ги задржуваат децата дома поради присутноста на грипот во земјата. Апелирам до родителите, учениците да се почесто, не почесто, да се редовни во училиштето и што е можно поретко да изоставуваат, затоа што сите испитувања и во Македонија и сегде во светот велат дека учениците кои редовно ги посетуваат училиштата постигнуваат подобри резултати. Апелирам да престанат со праксата, да не им дозволуваат на децата да одат на училиште тогаш кога треба да се оди со прифатливи цени на одмор. Тоа треба да се заборави и децата треба да се од првиот до последниот ден на училиште, освен кога државата, еве, заради некаква поголема сила, ќе одлучи дека тоа не треба да се случува.